Да беше помлада бабата, волкот немаше да ја изеде. Добра вечер. А сега, стендап трагедија. Едвај чекам пак да дојде времето кога ќе одиме по кафичи и секој ќе си були у собствениот мобилен телефон. Следува кратка приказна за штетноста на ракијата. Има ракија, бе? Нема. Штета. Во последните 24 часа мојот фрижидер има 564 прегледи. Додека сте во карантин, изборувате со вашите кучиња, мачки, рибки, цвекиња или со мебелот, не е опасно. Стручна помош ќе побарате доколку истите почнат да ви одговараат. Ако женската има излез од 13 до 15 часот, мала е за мене. Ако има излез од 10 до 12 часот, стара е за мене. Па добро бе, како ја да си фатам женска луѓе, кажете ми, ај. Се враќам со еден другар од пијање, а бе чутуци сме се направиле. Влагам у двор и кога Петелов почна да кукурика, му вадам 500 денари и му викам: слушај, мене никој не ми пеел џабе, нема ни ти. 80-тина вработени од СЈО конечно ги добија своите заостанати плати за месеците декември, јануари, февруари и март. Редно беше. Сеа уште слобода за Боки, ако е уште ушутка. Како да почне да се враќа социализмот? Работиме до 15 часот, потоа си одиме дома, викендите ни се слободни, никој не набара на телефон, пари колку толку имаме, ама нема на што да ги потрошиме освен на храна и пијалоци. Жениве станаа супер домаќинки, само месат нешто по дома, разменуваат салфетки, разменуваат рецепти. Драги мои, се прашувам, оној маршалот да не има замешано прсти со вирусов? А? За време на полицискиот час во сабота и недела ќе бил тргнат споменикот на Ацо Велики. Ова е ексклузивна ВМРО вест, или може би лажна вест. Како и да е, едвам чекам да дојде понеделник да видам дали Букефал е уште на истото место или може би случајно изгалопирал. Рече НАТО, бидна НАТО. Рече ЕУ, бидна ДАТО. Рече ке ги врати младите од странство, се вративме од странство. Па што сакате бе поише мајко му, ја не знам. Зоки е еден и единствен човек од збор. И за крај, Вучич пред неколку недели прозбори и кинески. О, Чуежен, Джан Ју, Мин Јен, С, Јуе Фан Хуа, Бин Ван Фен, Гао Син Д, Чи Дай. А во средата, наш Оливер зборуваше ромски. Дарака Амаро Камипе, тај Амаро Дертлуко, Јек Јекеске. Теовел, Акава Модели, Амаре Ангуни Паске Фундаменти. Саво, Афирмирни Раја, Респектаје, Саје Минуните Тенге, Ки Амаритем. Кој е следниот полиглот и на кој јазик ќе проговори, набрзо ќе видиме и нормално пак ќе се смееме. Тука е крајот на оваа наша стендап трагедија. Не очејувајте, енака е понеделник. Поздрав од Букефал! Како маскемал сме си направи свакани час, жена. Слушай, ни спемо, ваќе ми туриш една. Да ти турим уш една. Па нели мислиш дека е време да одмориш малку? Нели мислиш, гледай како срамка кукла? Вие бе, жена, от шо да одморам бе, 24 сати сме карантина. От шо да одмориш? От ракија да одмориш. От вчера от 4 пиеш, е от тоа да одмориш. Ај, затни тоа муцка да малце. Слушай, се у вакви кризни времења и едино можеме да се бориме со ова коронавирусот со ракија. Ебе, тебе джигер не ти остана, бе. Не вирус да ти остане, бе. Види како си, бе. Слушай, ај, прекини са и жити очи. Дај, земи таму и сецкај некој салатич, вака на суво. Не се пие да му се не ви. А ова карантинот од вас жени да ќе направи доматинки, слушай, не бе. А од вас, мајте, знаеш шо направи? Пијаници! И ова не е кафана да ми бараш салата! Мај му не де! Нема е, сега тежа ти стане, виж ти. Ало? Ало?
Да? Ба то што преш? Вижо бе, сестра, што можеш да преш по дома, од дневна во кујна, од кујна во дневна, карантински денови, тоа ти е. Кај вас како иде? Абе шо како иде? Абе Сашо се опи, се напри флека, не знае кај, не знае морту спиен. Не знам што да правам, како за на инфузија ми стои. Лешен, леш. Не знам, сестер, што да ти кажам, јас да можев да дојдам, би дошел, би ти помогнал, ама сега знаеш, никој не сме да излезе од дома. Слушай се, ава, ти прати ситуација и ако видиш дека ептен станува густо, викај брза помош, нема друга чара. Добро, добро, фала ти. Поздрав до дома, не знам што да кажам, дури и сплашена сум да ти кажам. Ајде, сестрички, ќе биде сме добро, ајде. Фала поздрав. Ти многу, поздрав, чао, чао, чао. Чао. Госпожа, здраво. Јас сум Саши, да ви кажам, вака, отдавна ве посматрам и да ви кажам, много ми се свијада. И дали би било безобразно од моја страна да го поварам вашиот телефон, па да се чуеме и да се договориме да излеземе, ако немате нешто против. Чекаме, ти се заебаваш со мене? Не, госпожа. Значи, вие многу ми се свијате одамна и јас сум влюбен во вас. Мани себе, пијандоро! Раци ки ми бацува! Не се буткај. Што се буткаш? Ја ти кажувам дека ми се свијат, ти ме будаш, па ја не сум агасивен дечко. Ајде бе, бриши от тук, бе, ајде бе, бриши. Ле, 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 шо доживеам, ле, ле, ле. Ало, повелете? Ало, брза помош? Да. Ве молам да дојдете. Мислам дека маш ми многу му е лошо, му треба инфузија, пијане. Улицата е Пиколумини број 12. Од каде знаете дека му треба инфузија? Од каде знам дека му треба инфузија? Па видете, он почна да ми се удвара, почна руки да ми љуби и на крај ми побара и бројче за да сме искочили утре вечер. Добро, ако може само улицата уште еднаш да ја повторите? Пиколумини број 12. Добро, ќе дојдам. Ве молам дојдете, леше, леш. Дојдаме. Фала, пријатно. Пријатно. Па ја толку ми се свиѓаш, толку те сакам, дури сакам и за жена да те поварам, а ти никаква груба, агресивна... Абе, ајде, доста бе! Срам те било, пијандуро една! Ке ми се удварал! Ле, ле, шо дочекав, ле, ле. Почитувани гледачи, добро дојдовте во уште една од стотиците емисии каде што имаме јавување во живо и преку жив контакт со живи луѓе ги пренесуваме нивните живи мислења. Денешна наша тема е короната и тоа по 50-ти јубилеен пат овој месец. Дали имаме гледач на линија? Ало, дали ме слушате? Да повелете, само ќе ме замолам, господине, стишете го телевизорот, има ехо се јавува. Моменат. Сега добро е? Да, во ред, повелете. Овој вирус е масло на американците и англичаните, а може и на кинезите кои сакаат да ја срушат светската економија. Па добро, господине, може да се одлучите чива вина е, дал на американците, на кинезите или на англезите? Баталете сеа тоа. Сакам да ви кажам дека овој вирус е наменет за нас пензионерите. Светот сака да не истреби, зашто пензиските фондови низ целата планета се празни. Да не ја должам многу, да не ви одземам од вашето скапоцено време, само да заклучам. Сите ќе не умрат, нас пензионерите, а рам да име. Ви благодарам на вашата сеопфатна анализа. Дали имаме друг гледач на линија? Ало, добар ден, дали се слушаме? Да, повелете, на линија сте. На телефон е една гледачка од Радовиш. Јас мислам дека оваа вакцина што ја измислил вај французот Дидије е многу добра вакцина. А дали сте можеби вие медицинско лице? Па на еден начин сум, да ви кажам, на еден начин сум. На кој начин? Комшиката Цвета е докторка и
Користам оваа прилика да и го честитам утрешниот празник Цветници. Е, честитка и од наше име. Повелете, продолжете. И сакам да ви кажам дека со овој вирус нема играчка. Тоа е многу опасен и ако не се чуваме сите ќе изумреме како пилци, да ви кажам. Ви благодарам на вашата сеопфатна анализа. Ви благодарам. Имаме ли трет гледач? Имаме, да, ало. Да, повелете. Дали се слушаме? Се слушаме. А сакам да ви кажам дека јас сум млад научник и мислам дека дојдов до лек против короната. Ве слушам. А вака, лекот е ваков. Секој сабајле после станување треба да се направи, значи, следнава смеса. 30 грама рен ги сецкате ситно со 20 грама пашканат. На тоа додавате 18 грама ѓумбир. Обавезно да се стави ливче од маточина и сето ова да се промеша и прелие со шербет од тулумби. Смесата да се става да одстои на сонце 5 минути и после се пие. Ви гарантирам дека нема да фатите корона. А добро, што ако нема сонце, ако е облачно? Ало, не ве слушам убаво. Ало? Добро, не е тоа битно. Рековте дека сте млад научник. Каде имате завршено? На Сорбона, Оксфорд или Кембридж? Машинско средно завршив, ама тоа нема везе. Мене од секогаш ме интересирала медицината. Значи, пите ја смесава и нема да фатите корона. Иначе сите ќе испоцркаме, да знаете. Тоа беше се. Ви благодарам. Дали имаме друг гледач на линија? Да? Добро бе, аман бре више. Имате ли милост бре, знаете ли што правите вие луѓе? До овде сте ни дојдени више. Господине, кој сте вие? Јас сум еден обичен гледач, кој што нонстоп ги гледа овие утрински програми. И што да ви кажам? Значи, изгубив нерви бре од вас. Значи, имате пациенти кои што се јавуваат и се разбират во се живо и диво. Од политика, преку вселена, па до корона. И ги изгубив нервите и од ваквите новинари како тебе што сакаат само да пополнат програма. Значи, не можам више органски да ве смислам. Дали ме разбираш, бе? Направи нешто! Што е, бе? Ја! Што прави? Полека, бе, говедо едно! Мрш! Се извинуваме, драги гледачи, на овие мали неприлики, знаете, има разни будали. Колега, ти продолжи со програма. Извинете уште еднаш. Благодарам, уредничке, благодарам. Дали имаме нов пациент на линија? Добар ден, господјо. Добар ден. Дали имате дозвола за движење за време на полициски час? Еве, повелете, имам и волчка дозвола, ако треба. Провери, колега. Да, во ред се документите. Каде сте трнале, господјо? На работа. А каде работите, ако не е тајна? Па се, важно е тоа. Па, важно е, да. Работам у пожарна диспетчерка. Добро, имајте убав ден, повелете документите. Фала. Е, слушаш нешто во гепек? Што имате во гепек? Нема ништо. Ај, отворете го гепекот. Ама мора ли се? Значи, господи, отворете го гепекот. Аман, бе! Аман, отворете го гепекот, ќе ба мол. Немој да протестирате, отварајте. Шо правиш бе тука ти? Ништо не сакам. Господи, кој е овој? Добар ден. Како сте? Да не маш ми е овој. Пожарникар ми сте? Не. Случајно тука се најде, без ти да знаеш, а? Да. Сега ќе ви објаснам јас, не е ништо проблем. Ја и жена ми нонстоп си играме жмурки по дома. И денеска играме 5-5. И викам, ај мајстрка ја направиме. И она вика, ај бе ќе направиме мајстрка пред да идам на работа. Ја мислам, викам, како да ја зезнам мајстерка, нели, ова, она. И ми текна, викам, ќе се скривам во гепек. И ја се кријам во гепек, она не може да ме најде, себе се спремила за на работа, влегу у кола, пушта музика, трешти музика, ја викам, ебури, ќе ме земеш и мене. Не запре, не ме слушна.
И така ја се најдов во ГПК, ама ја тепав 6-5 срцка. Полека бе? Виде. Па ја да знаев дека ГПК одма ќе го најдев, немаше да дозволам да ме тепа. Сум те сезна. Кажи ми ти на мене дали имаш дозвола за движење у полициски час. Е, нема. Е, па ако немаш, сега палите автомобилот, ќе не следите до полициска станица, казна имаш 2000 евра. Ама бе господа, бе, ама бе господа, сега... Чек, не се нервира, иди малце понатно. Ова е сепак муавет за мажи. Ова со жмурки е везе, нема се, а тоа го измислим. Знаете шо е работа? Мене ми се присака и на жена ми се присака и се договоривме да идеме до водна и да пробаме секс за време на полициски час како е у природа и... Тоа е вистината, ама ја мислам, нели, мажи сме сега. Машки мујат ке се разбереме, така? Значи, и жена ти свесно го прекршила закона, да? Да, свесно. 4000 евра, казвам. Ајде, такова те по нас, ајде, колега. Нема чека, значи, палете. Е, значи, стварно си глуп, да ти и секс, и водно, и тебе, и се, значи. Што се нервираш? Што се нервираш? Покај, бе, ке најдеме 4000 евра. Ке зеам кредит, бе. Кредит, ке се секирај, бе, срцка, бе, само да сме здрави, живи, ке преживееме. Светот се справува со кризата на два методи или начини. Едниот го викат чекан. Другиот го викат танцување. Целото ова менаџирање со кризата е едно танцување. И ние сите стануваме, секако и стручните луѓе, стануваат уште поискусни како одминуваат деновите. Лева нога полако, фино, додирува твоју леву ногу. Мази се мало. Тако. Та десна нога крече према твојој десној нозе. И тек сад долезе полјупци. Видете, нема да навлегувам во стратегијата на Зоран Заев. Тој нека танцува со короната. Електричар. Пантераш! Мене ме загрижува мојата земја. Јас се борам за мојот народ, граѓаните на оваа земја и Македонија. Мене, ако се сете на дан безбедности, сете се, ако се не сете ником ништа. А верувате, многу ретко во животот на трула штица газам. Верувате. ВМРО ДПМН и претседателот Мицковски никогаш не газат на трула штица. Сигурно сте го чуле она. Нема сега да се поднесуваат кривични пријави за Филипче, сега не е време за тоа, сега е најважно здравјето на граѓаните и најважно е економијата да заживе, но верувајте дека кога ќе помине се тоа, доказите се на наша страна. Кад сакаш да се освежаш, ти узми оно најдобро. На крајот сме една Кока-Кола фабрика, толку е нашето население колку што има вработени во една фирма, како Кока-Кола или некој други. Се, кој знае, Кока-Кола е тоа. Сарај е персиско-турски збор и означува двор на султанот, везирот или пашата, како највисоки владетели во Османлиското царство. Во Сарајот биле палатата, харемите со жените, царскиот диван, училиштето за децата и уште дузина објекти во кои биле сместени пријателите, роднините и слугите. Запишено е дека во 16-тиот век во Сараите живееле и по неколку илјади луѓе. И Скопје си има свој Сарај, кој ние го посетивме и сега ќе ве прошетаме низ него. Има два влеза. Првиот е од страната на Ѓорче, преку мостот на Вардар, а вториот е баш од општина Сарај. Ние го избравме првиот,
и не сгрешивме. Овде амбиентот е како во прашума, а вардарецот не погали со неговата матна боја и мирис на кал, помешан со Егеј. Тука ги сретнавме двајцата браќа Славевски, кои си возат велосипед во тандем. Збор има по стариот баге. Секој ден. Најмалце час, час и половина, секој ден. Добро, вие сте млади луѓе. Кога е млади? Релативно. Нема работа што се вози точак секој ден? Не. Имаме тешка работа, значи механика работиме. Ако немаш физичка кондиција, таа е статична, знаеш, онаа работа, тогаш не можеш да работиш, да дигаш менјачи, мотори, не можеш. Мора кондиција. Не само кога е многу лошо времето, значи пешачиме. 4 до 5 километра обавезно секој ден. Значи нема промаши. Баге и Цоле се собственици на сервис за автомобили и велат дека добро им оди. Помалото бате е овдека, помалото бате ќе ни каже обично каде возите велосипеди. Точно така, ние возиме секој ден, значи. Ја возиме и Стазана, покрај Вардар, што си е некојаш и по два пати. Летно време, 5 часа од Савајле, ќе испукаме стазата, ќе се вратиме у гараже и друг тие денот. Им се чудам на луѓево. Во денешно време, браќата или се резервирани, или си бркаат секој своја работа, или не ќе да се видат, а овие двајца се неразделни. Има ли рецепт за ваквото успешно братство? Е, не сме само ние двајца. Имаме уште еден, тројца. Рецептот. Нема што да делиме на светот. Тоа е реприза. Нема на ова што го живееме. Шо ке делиме? Тоа е. Љубов пред се. Да, бе, друже. Добра, снајте, не ве испокараа малце? Не. Ебе тие. Една без друга кафе не пијат. Тие кафе не пијат. Да, бе, да. Една без друга снајте кафе не пијат. Да, бе, друже. Да. Одмажите ве? Да, бе, да. Браво. Така нека ви остане до крајот на векот. Влегуваме во паркот. Мора да се признае дека Сарај е поголем и побогат со содржини од градскиот парк. Овде има две игралишта за мал фудбал, од кое едното е со рефлектори. Понатаму, голем фудбалски терен со трибини, неколку теренчиња за баскет и многу, многу природа. Се е прекрасно скоцкано, дотерано и чисто. Младиве си играат сервана мрежа и тоа го прават поприлично умешно. Тука го сретнавме Дејан Зорич и неговата другарка Хани, една вистинска загарка од расата Бигл, што ќе каже англиско ловечко куче. Што значи загар? Загар е да лови. Да лови, да истражува, да не седи мирно. Тоа. А обично што лови? Кои видови на животинчиња ги лови? Па овие во Англија ги користат за лисици, за диви свиња, за така. Не е за крупен дивеч, за мечки, волци и такви работи. Ова е само за и за птици. Ако се работи за лисица, ќе ја намириса лисицата, ќе ја брка кон ловџиите? Ќе ја брка, да. Да. И ќе им ја донесе на тацна тие само да ја упукаат? Е, па сега зависи од лисицата колко е паметна. Дресурата на овие кучиња почнува кога ќе наполнат 7 месеци, а обуката трае цели 2 месеца. Да. Колку километри ве шета во денот? Многу. Многу. Многу, зависи колку имам јас кондиција и време. Иначе, целен да го пушите, целен ќе трча. И верверички ве се по трчањето. Ама тие тоа го прават нагоре, надолу. Во центарот на Сарај регистрираме 3 чешми. Течат без прекин цели 40 години. На почетокот имало славини, ама после системот «Укради, стави нови славини, пак укради», надлежните се откажале и сега водата си шикти со децении. За жал, оваа питка, чиста, прекрасна вода оди во неповрат. Ако за една минута од овде испаруваат, да речеме, само 50 литри вода, пресметајте колку билиони тони се заминати во историја. И замислете колку базени би можеле да бидат наполнети. Или колку вештачки езерца би имал овој парк, ако се не е толку раскошно расипнички. Абе, тотално сме луди, ама што да ни правиш? Тоа сме си ние. И веќе кога споменавме базен, ќе ве подсетиме на отвореното Сарајско капалиште, кое беше актуелно во 70-тите години од минатиот век.
Овде се бањавме како деца. Се воодушевувавме на трите скокалници, ледената вода, жешкото скопско сонце и на поцрнетите женски тела. Било поминал. Сега ќе прелетаме кај Јован Јакимовски, пензиониран ЈНА пилот и влюбеник во веслата. Човекот 70 години е член на кајакарското друштво Ластовица. Од 1950 година до сега. И тука сега си живеат? Пареше се како сега ради безбедност на објектите, да. Тука живеат. Значи зима и лето, господинот Јован е тука. Имам пријатели, пријателите ми се животинчињата и тие како се вика ме обезбедуваат преку ноќ. За жал, Ластовица постои, ама како да не постои. Он е регистриран и у регистарот стои. Ама пари нема и не функционира. Нема, не може активности да пуштиме. И замре 2016. 16-та, да, тога финансиите не Ормази спорт прекинаа да дават. На ово локацијата е на ово место. Ниеден клуб, колку се вика, ни во Европа, на состав на две реки, ни, не постои. А двете реки се Вардар и Треска. Треска која му се дава на Вардар. Едната бистра, другата матна, ама Вардар не би бил тоа што е, ако не е матен и ако не тече брзо. Инаку во Сарај нема кафеани, па ако сте меракли за добро мезе, тогаш најавете се кај Јован, донесете си месо и сами печете си скара на неговите скари. Патем, тука може да играте табла, одбојка, пинг-понг, има и товарана за билдање мускули и така натаму. Ето так, го видовме Сарај со сите негови убавини. Од кога ќе заврши вирус гадотијава, имате топла препорака од нас да си поминете убав ден во природа, преполна со славеи, шатки, раскошни пейсажи и нежни цветови. А до тогаш, седете дома и без нервоза. Еден ден се ќе помине. Нашиот Бог, Исус Христос, прогледуваше слепи, проодуваше сакати, лечеше болни, но пред народот неколкупати воскреснуваше и мртви. Тоа било чудо над чудата. Луѓето занемувале пред големите дела Христови и се поклонувале пред животодавниот Творец. На една седмица пред Божиото распетие го бележиме мигот кога Исус го кренал од мртвите, четиридневно упокоениот Лазар, вечерал со него и потоа заедно со апостолите се упатил кон Ерусалим. Влегол во градот на мало магаренце, од скромно по скромно, ама народот, дознавајки дека ќе дојде, го дочекал со палмови гранчиња во рацете. Луѓето ги слекувале облеките од себе, постилајки ги пред него и во восхит возвикнувале вдахновено: «Осана! Благословен е оној што доаѓа во името Господово, царот Израилев». Единствено, свештенството и фарисеите се озлобиле, готвејки се да го погубат брзо, а во план им било да го убијат и Лазар, кој сведочел за неговата сила и божество. Цветници се празнуваат во неделата пред Воскресение. За само неколку дена подоцна, истиот тој народ што го славеше Исус, да биде заслепен и да бара погибија на Спасителот на светот. Цветници е еден од најдраматичните празници, бидејќи го означува почетокот на најтешката седмица во историјата на човештвото. Неделата на предавството, судењето, маките, понижувањето, распнувањето, за сето тоа да кулминира со Христовото воскресение и победата на животот над смртта. За многу години. Јоце Блажевски боледува од церебрална парализа. По третманите во Москва, моториката и движењата на Јоце се во видлив прогрес. Овие денови, пред Блажевски е нов третман, па доколку можете, донирајте 100 денари на телефоните.
143-109 за корисниците на Телеком и 143-466 за предплатниците на А1. Ви благодариме на подадената рака. Истомислениците молчат за исти работи. Пријатно!